Тетово тагува. Граѓаните во неверување по пожарот кој се случи синоќа во модуларната болница каде се лекуваа пациенти со ковид-19. Повеќето не сакаа да зборуваат пред камера, а најчесто преку социјалните мрежи упатуваат сочувство до семејствата на жртвите и жалат за изгубените животи. Велат дека тетовчани никогаш нема да го заборават овој пожар. Сочувство до семејствата. Нормално дека е голема загуба. Тие луѓето се лечеле од епидемија, погинале од пожар. Многу страшна работа е тоа. Како беше хорор, да ти кажам искрено. Бил сам овде. Што да кажем, овој пожар е пожар, тоа се знае, овој, нема што да кажем. За 10 минути овој се прае што се прае. Па тоа нас ни е жал, ова не се заборавува никогаш. Со едноминутно молчење тетовските советници на вонредна седница на Советот им оддадоа почит на загинатите во пожарот, пошто беше донесена одлука за прогласување тридневна жалост во градот, додека по добивањето на официјални информации беше најавено дека ќе бидат доделени материјални средства на семејствата на починатите. Најпрво дозволите ми да искажам моето најдлабоко сочувство до сите семејства кои за жал ги изгубија членовите на своите семејства во оваа голема трагедија. Исто така сакам да искажам сочувство до сите граѓани на Тетово, имајќи го предвид фактот дека во оваа трагедија сите изгубивме браќа, сестри, наши сограѓани. Како што веќе бевте информирани, се одржа седница на Советот, дадени се три дена, објавени се три дена жалост и исто така, додека ги добиеме официјалните информации во однос, значи, на идентитет на жртви од фондот, емергентниот фонд што го имаме како општина Тетово, ќе интервенираме до тие семејства. Тетово изминатиов период беше едно од жариштата на пандемијата. Токму модуларната болница беше еден од објектите каде се сместуваа пациентите со ковид-19 заедно со инфективното одделение и интернистичкиот блок. Бидејќи во овој бран на пандемијата има најмногу хоспитализирани пациенти, но имаше и голем број смртни случаи како последица од компликации на болеста.